се наоѓам овде пред транспортен центар, каде што може да забележите една долга редица на граѓани кои што чекаат да си купат едно од двете картички, без кои што, почувајќи од вчера, веќе нема да можат да го користат градскиот превоз без разлика дали станува збор за јавен градски превоз или пак приватен. Всушност станува збор за овие две картички, значи имаме два вида на ваква картичка, скопска, со која што граѓаните ќе можат да се возат и во приватните и во јавните градски превозници. И именно сината картичка е персонализирана скопска картичка и може да ја користи само лицето кое што е на ова фотографија. Може да ја доби истата картичка на 8 локации во градот, меѓу кои овде на транспортен центар. Значи, само одите, се идентификувате, потоа ве фотографираат и за неколку минути оваа персонализирана картичка ви е готова, истата ќе ве чини 200 денари. Именно жолтата картичка е неперсонализирана скопска картичка која што може да се ја купите на околу 60 локации ширум градов, истата ќе ве чини 150 денари. Исто така важно е да се напомене дека може да се ја купите и кај самите шофери во приватните и во јавните автобуси, кои што исто така ќе ве информираат дека со купување на ваква картичка добивате 5 пати гратис возење само во овој месец, а следниот месец доколку ја купите добивате 2 пати гратис возење. Оно што е важно да се напомене дека овие картички се како еден вид паричници кои што може да си ги надополувате. Значи, минимално што може да внесете во картичката е 100 денари, а максимален износ со кој што ќе може да ја надополните оваа картичка е 6000 денари. Надополнетото може да го користите кога сакате, значи нема рок на трајање на средствата кои што ќе ги внесете во оваа картичка. Ние пред малку разговаравме со еден од возачите на градскиот превоз и го прашавме дали овие нови картички ќе им ја олеснат работата на возачите, дали ќе ја намалат гужвата и дали би ја зголемиле безбедноста во сообраќајот. Па предлагам да погледнеме разговорот со него. Дали новите картички ќе ви ја олеснат работата? Делумно ќе не ја олеснат работата, затоа што сега со новите картички фактички продаваме картички за 5 возења, како до сега поединечно. Ова така ќе оди цел месец, меѓутоа луѓето се уште некои не се запознати со оглед и на празниците што фати информираноста на корисниците на нашите услуги. Меѓутоа ова се предвидува за еден месец овие картички, од следниот месец се планира да се укинат овие картички и така да ќе продаваме картички само за едно возење. Цената најверојатно ќе биде 60 или можеби друга цена, тоа не можеме со сигурност да знаеме. Меѓутоа ако ме прашувате за нас како возачи дали е тоа олеснително со картичките, ние секако продаваме. Дали една, две или пет, тежината сепак постои понатака. Токму така, хартиените билети за автобус заминуваат во историјата, а веќе почувајќи од 1. јануари 2017 година, граѓаните ќе можат да си купат овие, една од овие две картички и да го користат јавниот и приватниот градски превоз. Доколку пред два дена граѓаните може да бират дали ќе користат ваква картичка или ќе платат 25 или 35 денари, сега изборот се сведува само на една од овие две картички.